Македонија вечна! Човек кој што првиот ден сам се повика да се обрати на луѓето, бидејќи ја сака оваа земја и неговата порака е порака за мир, за љубов, но и за достоинство и за чест. Вечерта се сретнавме неколку пати тука внатре надвор и цело време кога и да го видев, само се обраќаше, викаше пополека браќа, мир да има, ништо да не се крши, внимавајте на себе, внимавајте на другите. Оние кои не мислат добро на оваа земја, неговите пораки за мир и смиреност ги продолкуваа како повици на, не знам, војна, насилство, он бил организатор, он ја водел толпата. Епа на такви срамни лаги зборуваме и пред неколку минути за браќата, сестрите, другарите и другарките, невините луѓе кои се зад решетки. Но овој човек никогаш нема да биде зад решетки. Овој човек има слободен дух и слободна љубов која ја дели заедно со сите нас. Чест ми е што е со мене на сцена вечерва. Владо, ти благодарам за се. Здраво живо, народе мој убав! Здраво живо, граѓани за заедничка Македонија! И би дожд, и би сонце. Пред малку, ако забележавте, имаше виножито. Ние во Источна Македонија го викаме дзуница. Има убав збор дз. Малку народи во светот ја користа таа магична буква дз. Со дз им се обраќаме на нашите деца кога се мали. Дз е светлина. Дз е најубавото во душата на македонскиот народ. Дзуница, што е завет кој Господ го даде на дедо Ное, дека одново нема да има потоп на земјата. Но немојте да бидете наивни. Нам не ни треба Божја интервенција за самите да се уништиме. Како што рекол големиот Белахалаш, овој современиот потоп е потоп на совеста и потоп на душите. Сами сте сведоци како е извртена вистината. Белото го прават црно, црното го прават бело. Ние бираме да учествуваме во таква пропаганда и во такви шпекулации, затоа што се уште остана здрав разум кај народот македонски, сочинет од сите нации, вери, религии и етничка и расна припадност. Ќе бидам многу краток. Пред малку еден искуственик кој одеше со мене ми рече: зборете им на луѓето, јас сум учесник во 3 војни. Ова го говорам, вели, а тука е некаде, може и да дојде да посведочи. Ова го гледам од искуство и во босанската, и во хрватската, и во словенечката војна. Ми рече: пренеси на овој мирољубив народ да биде што побројно присутен, затоа што оној кој денес не носи знаме, еден ден, сигурно утре или не знам кој ден ќе мора да носи пушка. Македонија се брани со мнозинство и со сплотен народ, но и ако сите сме сплотени околу македонското знаме, кое заедно со јазикот и другите елементи од нашиот идентитет се најмал заеднички содржател. Што направи така наречениот председател на парламентот првиот ден кога влезе во неговата канцеларија? Каде се, ако веќе го стави своето знаме,
за која ние немаме никаква противност, знамињата се символ. Каде се знамињата на останатите националности и малцинства кои заедно со нас од веков живеат? Јас од првиот ден се самоповикав затоа што го почувствував чувството и болката на македонскиот народ, на кого од секогаш му припаѓам. Затоа што од секогаш сум се борел, се борам и ќе се борам за мултикултурна Македонија, а не за бинационална држава која работи директно против интересите на сите граѓани на Република Македонија. А сега само два збора за сите оние мои драги колеги кои ме напаѓа изминативе денови, недели, месеци, и на сите оние кои планираат доправа да ме расчеречат. Јас ќе им порачам, ако може некако да се договарат, еве им го одредувам утрешниот ден, да ги фрлат сите дрвја и камења по мене, Белкин ќе тргне работата на добро, затоа што виновникот е најден. Јас сум виновникот и јас се нудам и стојам за секој мој изговорен збор и се нудам и стојам на органите за прогон. Само пуштете ги невино затворените и немојте да ги измачувате. Давам утрешниот ден на сите мои колеги кои се уште не фрле дрво и камен да имаат разбирање за мене, не затоа што ги молам, туку едноставно затоа што невозможно е човек да издржи толкава доза на отров што другите го трујат, а да остане нормален во оваа ситуација. Ги раскара окото со окото, јазикот со забите, зборот со мислата, телото со душата, левата со десната. Ги раскара зашто така сака, пред да не касапат Господи, пред да не черечат, скроти ме Боже, сплоти ме. Бога, заради овие делби што ни ги приредија, така поделен народ ќе може да се собере на семејни забави, на свадби, на крштевки, на служби, без да си ги вадит очите. Што направи од македонскиот народ? Од жртва го прогласија фашизоиден и геноциден народ. Тоа ли беше идејата? Ќе прочитам една песна од Јадјар Киплинг, се вика Ако. Ако можеш да останеш приседен кога сите околу тебе ја губат главата и те обвинуваат за тоа. Ако можеш да си веруваш себе си кога секој се сомнева во тебе и да не забележиш за тој сомнеш. Ако можеш да чекаш, а да не ти здосади чекањето. Ако си излажан, да не лажеш. Ако си омразен, да не мразиш. Сепак, немој да изгледаш премногу добар, ниту да зборуваш премногу мудро. Ако можеш да сонуваш, а соништата да не те стават, да не станат твој господар. Ако можеш да мислиш, а целта да не ти бидат мислите. Ако можеш да се сретнеш со триумфот и поразот и еднакво да се однесуваш кон тие двајца измамници. Ако можеш да поднесеш да ја слушаш вистината што некоја си ја кажал, испревртена од никаквеци, за да направат стапица за лесноумните, или да ги видиш скршени работите на кои им го подари животот и повторно да ги изградиш
со стариот алат. Ако можеш да ги совереш своите победи и да ризикуваш да ги загубиш сите со еден удар, да се вратиш одново на почетокот и никогаш да не проговориш за својата загуба. Ако можеш да го принудиш срцето и нервите и да марите да ти служат долго откако ќе заминат и да се одржат кога нема ништо во тебе, освен желбата која им вели држете се. Ако можеш да се измешаш со толпата и да ја зачуваш до блеста, да бидеш покрај кралеви, а да не го загубиш допирот со скромноста. Ако ни непријателите, ниту пак пријателите не можат да те повредат, ако сите луѓе сметаат на тебе, но не премногу, ако можеш да ја исполниш минутата што изминува со сите нејзини 60 секунди, тогаш се што е на светот ќе биде твое, а што е најважно, ти ќе бидеш човек, сине наш македонски. Ова е еден повик, еден апел за сите умозрителни луѓе кои се полнолетни, а имаат свест дека не треба само нивните предци и минатото нивно во нивно име да ги бие битките. Секој може да допринесе на свој начин. Битката не се води вака пред се со присуство, со бројност, но секој од нас на кого му е стало обстанокот на Македонија треба да стави макар едно мало камче во заедничката куќа Република Македонија. Да живее Македонија! Љубав ден. Среда пред Великден. Знаете ли што се случи пред околу 2000 години на денешен ден? Јуда го предаде Христа Бога за 30 сребреници. Се прашувам за колку сребреници денешниот Јуда ја сакале ја продаде Македонија. Македонија не е на продажба. Нема цена со која може да се купи крвта на нашите предци. Убав мој народе, кога не би било толку сериозно и толку опасно, би било смешно, би било театрално. Знаете ли која е една од разликите помеѓу театарот и животот? Во театарот прво се крева завесата, а дури потоа почнува драмата. А во животот или во стварноста прво почнува драмата, дури потоа се крева завесата. Нам, браќа и сестри, на секој од нас и лично и колективно ни се случува драма, невидена стара античка драма. Драмата има и пролог. Од југот ќе се појави црномуресто момче од родот македонски. Ќе се обиде татко свој да убие и мајка родена да обесчести. Ќе се обиде земја своја да испогани и народот свој да го предаде. Ние родените 2000 години по Христа, ние кои сме дарени со слободна волја да одлучуваме за себе и за својата иднина, се спротивставуваме на таа судбина и на тој фатум. Нема да дозволиме да се остварат тие црни сценарија
колку и да гракаат црните гаврани и врани. Се прашувам, на кого и зошто му пречи постоењето на македонска држава и на македонскиот народ? Навистина не знам на кого му пречи. Сите многу добро знаеме, а знаат и нашите негатори, дека клучот за стабилност и мир на Балканот е стабилна и мирна Македонија. Останува да заклучам дека постоењето на Македонија најмногу им пречи на противниците на мирот. Им пречи на пците на војната. Им пречи на производителите на оружје. Им пречи на трговците со човечки кожи. Им пречи на алчните за власт и жедните за крв. Драги пријатели, оваа зграда пред нас, што ја гледаме, не е само обична сценографија од представата. Ова се нарекува Народно собрание. Но не е самата зграда, тоа Народно собрание. Народното собрание го сочинуваат народните представници, народните избраници и народните пратеници. Се разбира ако се народни. А ако се однародени, значи не се народни и не се наши пратеници. И не знам кој и зошто ги праќа да ја спроведуваат туѓата тиранската платформа. А им ги знаеме имињата. Знаеме како се викаат. Нивните коцкарски пајташи ги викаат камикази. Дадено им е гориво само за воеден правец. Дадено им е гориво само да го потонат бродот Македонија, а не и да се вратат. Мора да се свестат дека тоа е карта за воеден правец. Од таму нема враќање. На раменјата им утрапиле по еден ранец, а тие кутрите мислат дека се падобранци. Што разбира камиказа од Муртино, што е ранец, што е падобранец? Македонија! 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 Не знам и не сум сигурен дали се свесни и дали знаат што прават. Ние, драги пријатели, одовде, на овој ден во очи на најголемиот христијански празник, Христовото воскресение, Великден, ќе кажеме: прости им Боже, не знаат што прават. Но не сум сигурен дали навистина не знаат што прават и против кого прават. Навистина не сум сигурен. Се плашам дека се обидуваат на мала врата да ја протнат двојазичноста и бинационалноста. Се плашам дека директно работат против интересите на унитарна и мултикултурна Македонија. Сите овие денови наназад, овде, се собра народ за заедничка Македонија. Овде сретнав не само македонци, сите вие многу добро знаете. Меѓу нас се сите, и власи, турци, и срби.
i Egipćani, i Romi, i Bošnjaci, i Evriji, i Grci, i Bugari. Ovdje, braća, ovdje je prisutan, vidite sigurni, i Hristos, i Buda, i Jehova, i Allah. Samo nikako među nas da go vidam makedonski od kamikaza od Murtino. Verovatno čovjekom vežba nekade, ko vežba poslednji od kukavički let, lepo navorelo okolo mršata. Se izlažale, dragi prijatelji, živ je makedonski od narod. Boži potporano je makedonski od narod. Makedonski od narod se razbudi od anestezijata, što mu beše brizgana vo неговите жили уште далечната 91 година, кога го оспорија и негира македонското име, а со тоа и македонскиот јазик и народ. Во душата го носиме, за тебе живо даваме, о Македонијо. Една име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонијо. Анестезија која беше злобно и нестручно изведена, наместо со остра спинална игла, рđосана шајка забодеа во кишмата на македонецот. После тој обид за еутаназија, природно беше организмот да го запати сепса или да се затруе. Тоа ни се случи во 2001 година. Едва и успеавме раните да ги подзалечеме, но последиците се видливи. Одново се појавуваат фурункулуси или чиреви во македонското тило. Медицината има леки за тоа. На латински се кажува ubi pus ibi evacuo. Каде што има гној, пресечи да истече, за да се спаси здравото тkiво. Пробувавме и се уште се обидуваме да помогнеме со медикаменти, со илјачи. Ако и тоа не помага, ќе мора да се употреби скалпел. Политички скалпел. Ќе мора да се направи инцизија, односно да се исчисти и да се издренира гнојот, за да се спаси организмот. Само што овој пат скалперот е во рацете на народот. Македонија, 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 Македонија. Народот одлучува за својата иднина. Бидете сигурни, македонскиот народ од политички објект стана субјект и самиот одлучува за својата иднина и за својата судбина. Македонскиот народ и сите граѓани во движењето за заедничка Македонија веќе 45 дена наназад сплотени. 45 дена соборно сплотен народ во одбрана на своето. 45 дена чекориме и го одиме патот одново и одново, како и наназад нашите предци. Ако е потребно, уште 1000 пати по толку ќе изодиме. Подобро е да умреме нанози одејки и горејки тука Македонија.
da klečine srpnika na kičma. Makedonija! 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 To sve ne napravihme da se svestat trgovcite so makedonskite interesi. Čekorevme, kažuvavme, recitirafme, pevme, igravme, svirevme na raznorazni instrumenti. Braća i sestri, prijatelji moji mili, znajete li koji instrument izvršil najgolemo влияние во историјата на светот? Тоа не е ниту виолината, ниту пијаното. Е се изненадите. Свирчето. Мир, за да се го слушаме. Свирчето, така велат. Свирчето, кога е во устата на полицаецот. Но овој пат, свирчето е во рацете на македонскиот народ и на сите граѓани на Заедничка Македонија. Да ги поздравиме со свирче сите оние кои се за двојазична Македонија, оние кои се за промена на името, знамето, химната и грбот. Да ги поздравиме сите оние кои ја загрозуваат мултикултурната на Македонија, сите кои се за бинационална држава. Поздравиме со едно големо уа сите кои работуваат за сонот за голема Албанија. Уа како граѓанско право. Уа како спортски дух. Уа како пркос и бунт на народот. Уа од ниска биолошка сексуална чакра. Отворена за сите кои си играат со нашата судбина и со судбината на Македонија. Живеа Македонија!